Завршена е темелна реконструкција на клиничката болница во Битола, која опфати целосна промена на покривот, фасадата и прозорците. Инвестицијата е вредна 107 милиони денари. Ова денеска го истакна вице-премиерот и министер за здравство Никола Тодоров, кој заедно со лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски извршија увид во реконструкцијата на клиничката болница во Битола. Тодоров информира дека реконструкцијата ќе овозможи сериозна енергетска ефикасност на болницата и заштеди кои ќе се движат од 7 до 9 милиони денари годишно. И котлите исто се сменети нови. Еден котел е сменет во првата фаза. И тоа исто влијае на тоа е сериозна заштета. Тоа е за 10 години милиони и пол. Да, евро. а буџетот не им се намалува. Што значи тие средства ќе можат они да се ги искористат за нивни развој. Дали некојаш ќе купат апарат, дали нешто друго ќе направат, тоа е веќе во рацете на менеджментот на болницата. Груевски во Битола изврши увид на градежните работи на новиот стадион во Битола. Битолскиот градоначалник Владимир Талевски информираше дека северната и јужната трибина ги гради општината, додека тревата, осветлувањето и трибините ги гради Фудбалската федерација на Македонија. Општината е издвоила 5 милиони и 430 илјади евра за северната трибина, додека ФФМ донирала 800 илјади евра плюс трибините. Тоа е јужната трибина, така? Тоа е јужната трибина, да. Ова позади е северната. Ова е северната, таа е со капацитет негде над 4000 гледачи, исто и ова ќе биде над 4000. Со таа разлика што северната трибина ќе ги има исполнето стандардите за меѓународни надпревари. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски заедно со министерот за транспорт и врски Владо Мисайловски направи увид и на реконструираниот регионален пат Битола-Ресен-Буково. Регионалниот пат Битола-Ресен-Буково е во завршна фаза, а асфалтирана е целата делница од 27 километри. Инвестицијата е вредна 5,9 милиони евра и допуштање на патот останува само поставување на сигнализацијата. Патот Битола-Ресен-Охрид до Буково, комплетно вадење на асфалтот, вадење на подлогата, нова подлога, нов асфалт, завршена работа. Завршена, нова сигнализација поставена, нови совраќања. 27 километри, околу 6 милиони евра беше. Околу 6 милиони евра, 5,9 милиони евра. Груевски и Мисайловски направија увид и во градежните активности на пешачката патека која се гради околу Преспанското езеро. Пешачката патека е предвидено да е во должина од околу 5000 метри, а незината изградба е предвидена во делови: претор Сливница, Сливница Крани и Востење. Завршени се околу 70% од градежните работи за престојната туристичка сезона. Пешачката патека ќе биде завршена. Вредноста на проектот е 54 милиони денари. 5 километри беше планот да се изгради патека одека во Преспа. Во Дојран се изгради исто така. Таму мислам 5 или 6 тука некаде. Сега тука 5 километри во Преспа. Се поврзува Претор, Сливница и Крани. Три туристички. И плюс има кај Стење. Груевски пак при посетата на Ресен информираше дека активно се гради нова водоводна мрежа. Заменети се речиси сите азбесни цевки. 4 километри од водоводната мрежа се завршени, а ќе се завршат уште 4 километри за неколку недели и ќе започне втората фаза. Овој капитален проект е важен за Ресен и ќе заштеди губитоци на вода.